Си било еднаш, многу одамна. Нова година. Било студена зимска ноќ. Паѓало многу снег. А едно сиромашно девојче чекорело босо по улиците. Зошто било босо? Немало пари за чевли? Немало. Кога излегло од дома, девојчето носело влечки, но биле многу големи и ги загубило кога се обидувало да избегне две кочии кои се разминувале. Девојчето продавало кутивчиња со кибритчиња. Но цел ден не успеало да продаде ни едно кутивче и не заработило ниту една паричка. Девојчето било гладно и премрзнато. Очите и биле тажни. Застанало до ѕидот на една куќа. Оттаму допирал прекрасен мирис на печено месо и на переци. „Не можам да си одам дома“, си рекло девојчето. „Тато ќе ме искара што не сум продала ниту едно кибритче.“ Нејзините мали рачиња биле измрзнати. Дури и под ноктињата чувствувала студ. И што се случило потоа? „А да запалам едно кибритче за да си ги стоплам прстите“, гласно рекло девојчето. Од кутивчето извадило едно кибритче и трак! Малото пламенче било топло и светло. За момент на девојчето му се причинило дека седи пред голема, топла печка. Кибритчето догорело, а девојчето запалило ново. Девојчето видело соба во која имало свечено наместена маса, а на белиот чаршаф имало печена гуска со компирчиња. Кога една од чиниите на волшебен начин се доближила до девојчето, кибритчето догорело. Веднаш запалило ново кибритче и чудо, девојчето се нашло покрај висока елка, накитена со прекрасни лампиони. Штом ги подало рачињата за да ја допре елката, кибритчето згаснало. И? Девојчето помислило на својата баба, која одамна била на небото, и запалило уште едно кибритче. Од светлината се појавило насмеаното лице на нејзината сакана баба. „Бабо!“ викнало девојчето. „Земи ме со тебе. Знам дека ќе исчезнеш како што исчезнаа печката, печената гуска и елката.“ Девојчето на брзина ги запалило сите кибритчиња. Сакало да ја задржи својата баба. Светлината била толку силна што ја надминувала светлината на денот. Бабата ја зела внуката во прегратка и одлетале високо, многу високо, на небото. Колку тажна приказна. Таков е животот. Носи и среќа и тага. Само да имало некој да му помогне на девојчето. Би сакала да нема гладни и боси деца. Би сакала.